знам од студентите дека нивните права се заштитени, односно секое право е заштитено во границите на кое е овозможено, односно загарантирано. Ниту едно право не може да се заштити доколку истото не биде повредено и за таа повреда не биде побарана заштита. Основната и најбитна задача на студентскиот правобранител е да постапува во случај на повреда на правата на студентите, кои пак се загарантирани како со законски акти, така и со актите донесени од страна на УКИМ и на единиците во неговиот состав. Така да приоритетна задача во текот на овие 2 години ќе му биде решавање на таковните проблеми на студентите, односно постапување по нивните барања и секако преземање на активности кои што ќе бидат од информативен и од образовен карактер, се со цел да се зголемат познавањето на студентите за нивните права. Ние како студентски парламент и заедно со студентскиот правобранител веќе започнавме со добро познатата традиционална турнеја, можам така да наречам, по факултетите каде што започнуваме со на некој начин презентација на студентските права во директна и непосредна комуникација со студентите. Можам да кажам дека ми е особено чест и задоволство што и оваа година традиционално тоа го започнуваме од правниот факултет, па така во наше име сакам да кажам дека ова понатамо ќе продолжи. После Сноуден ништо не е исто. Се надевам дека јасно ни е и свесни сме кој е Сноуден, така? Оној кој што ја издаде најголемата чувана тајна на една од америчките агенции за разузнавање за тоа дека големиот брат не гледа и не слуша секогаш и секаде. Така? А кој е големиот брат? Дали се вика чичко Google, дали се вика тетка Android или не знам што, браќа има многу, па бога ми и сестри. Но прашање на човештвото е во денешно време дали сме свесни за сето она што не обкружува. За оваа трибина според мене е многу битно да се нагласи дека е организирана по иницијатива на студент, имена на Горица Стефанова, која што како студент на правниот факултет и како практикант во дирекцијата за заштита на лични податоци, преку разговорите со нејзините колеги, увидела дека тие имаат многу малку познавање на оваа тема, па не контактираше и мене како студентски правобранител и Кирил како претседател на студентскиот парламент и ние и се најдовме на Горица во овој случај како техничка поддршка за реализација на нејзината идеја. Се надевам дека овој начин на организација на трибините ќе им биде потек на сите студенти кои што имаат идеја, кои што се однесува на заштитата на студентските права и би сакала еве да знаат дека секогаш како студентски правобранител и студентскиот парламент ќе стои позади нивната идеја и ќе помогне во нивната реализација. Волонтирав 2 месеци во дирекцијата за заштита на лични податоци и сватив дека многу од моите колеги, познаеници, студенти не се запознаени со работата на дирекцијата, не знаат како да ги заштитат нивните лични податоци и не знаат што всушност работи дирекцијата и дојдов до идеја да организираме една обука при што студентите, оние што се заинтересирани, ќе дознаат што всушност представува дирекцијата за заштита на лични податоци. Горди сме што оваа иницијатива произлезе од наши вработени и заедно во соработка со волонтерите кои што беа во дирекцијата за заштита на личните податоци, заедно со студентскиот правобранител и претседателот на студентскиот парламент. Ова иницијатива е само продолжување во нашите активности насочени кон секторот образование.
ние како студентски парламент и студентски правобранител го работиме во насока на заштита на правата на студентите и во заштита на студентите пред органите на УКИМ и пред органите на државата, е од особена важност, бидејќи ние сносиме огромна одговорност за тоа и затоа секогаш, значи, за да можеме ние да ви помогнеме, треба вие да се едуцирате како можете на кој начин можете тоа да го направите. Од друга страна, значи, ова е само еден почеток на соработка со институциите на системот. Значи, денеска ја одбравме Агенцијата за заштита на личните податоци од проста причина што со напредокот на информатичкото и модерното општество во Република Македонија се појавуваат и нови правни појави и нови прекршоци што може да се направат. Вашиот број на досие е само ваш. Во рамките на факултетот нема друг со такво досие. Број. А во самото досие си има и матичен, и адреса, и телефон, и татко и мајка, и многу други податоци. Еве еден конкретен пример од вашето секојдневие, каде се судираме со материјата заштита на лични податоци. Зошто мислите дека не е добро да се објавуваат резултатите од испитите со сите податоци од А до Ш? Затоа што секој може да види кој положил, кој паднал. Така? И зошто некој да види за мене дали јас сум прошол, сум паднал, сум станал, па зошто тоа да го правиме? Еве, пред 20 години кога ја бев студент, не бевме свесни за тоа. Ама сега, со времето, така? Зошто некој да види кога проаѓа во некоја амбуланта и нели сега сме модерни, нели сега сме транспарентни и има објавено пред амбулантата денеска ќе се оперираат следните пациенти. Така, и диагнозата. И зошто бе сите да знаат ја од што сум болен, не дај Боже? Така? Тоа ви е исто и во вашиот случај. Согласно прописите за заштита на лични податоци, кои освен споменатиот устав и закон за заштита на лични податоци во нашата држава, исто така се базираат, еден слайд претходно може да вратите, на една европска директива 9546 на Европската комисија и Советот. Ги третираме повредите на правата на студентите и на другите вработени во високото образование. Има една тенденција на намалување на обраќање до народниот правобранител, што може би е знак дека нема повреди на правата, што би не радувало доколку е тоа така. Така да, ако направиме една споредба од 2009 година до сега, ќе покажува тоа една тенденција, ако имаше број на престапки од 49-50 во 2009 година, во 2013 година тој број е намален на 34, а додека во овој период, јануари-октомври, бројот на преставки за права на студенти или право во високото образование изнесува 14. Повторно велам, се радувам доколку е тоа заради подобрување на состојбата со правата на студентите или уште повеќе можеби заради постоењето на студентскиот правобранител кој што ги штити и кој што ги решава проблемите на студентите од прва рака како непосреден орган каде што студентите се обраќаат. Меѓутоа, немојте да заборавите никогаш дека тука е и народниот правобранител. Таа дистинкција помеѓу јавноста и приватноста премина повеќе да овие две работи се испомешат меѓу себе и сега наеднаш имате ситуација кога луѓето ги фаќа некоја параноја дека било кој нивен податок, ако случајно некој го дознае, дека имате веќе проблем. Кои лични податоци вие ги доставувате до факултетите? Кога ги доставувате и зошто ги доставувате? Како се чуваат и обработуваат тие податоци?
до кого, значи до кое лице на самиот факултет или високообразовна установа може да побарате увид во вашите лични податоци и на крај доколку сметате дека ви е повредено одредено право, односно заштитата на личните податоци не е обезбедена на соодветен начин, значи до кого и кои механизми ви стојат на правна заштита. За да отворите акаунт, потребно е да платите? Не. Само потребно е да напишете кој сте, што сте, кога сте родени, така? Еве ви е фактурата, а еве ви е и цената. Затоа бидете свесни за тоа дека денеска нема ништо бесплатно, а особено не учеството на социјални мрежи. Тука е прашањето за свесноста, за значењето на материјата заштита на лични податоци. Отворете очи и уши и читајте, особено ситни букви. Земете го Viber или Viber. Viber е направен од, барем според моје гледиште, од причина што им омрзна на ЦИА да го следи, да следи комуникацијата па Тихом, па One, да речеме Ви, па Албафон, Orange или било кој, и сега најнаш вика, слушайте, ќе ви даеме нешто, ова е бесплатно и луѓето нормално ќе се ориентираат према тоа што е бесплатно. И најнаш ја добиваат таа концентрација на сите податоци на едно место. Ја не пропуштам никаде да го кажам дека тоа што не успеа на ЦИА за 40 години, на Facebook му успеа за 4 години. ЦИА мака мачеше да дознае кој кај оди, кога е роден, што преферира, кој пол е и така натаму, и сега наеднаш луѓето тоа го ставаат на тапет. Сами си го даваат. Во текот на 2013 година имаме извршено 386 редовни инспекциски и вонредни инспекциски надзори, од кои што 9 се однесуваат на секторот образование, односно вршевме инспекциски надзори на универзитетите. Јас бев дел исто така од овие инспекциски надзори. Можам да кажам генерално дека состојбата е дека делумно се применуваат прописите за заштита на личните податоци, односно она што го констатиравме на лице место е дека има одредени неусогласености во однос на поставеноста на видеонадзорот, нема информација кој го врши видеонадзорот, или па да речеме видеонадзорот е во кафетерија поставен, или да речеме е поставен во простори каде што се држи наставата. Понатаму исто така утврдивме дека во дел од апликациите за додипломски и постдипломски студии се содржани преобемни лични податоци, како што се на пример каде работи мајката и таткото, што како податок не е предвиден во прописите за заштита на личните податоци, или се бараат некои здравствени податоци кои што не се во корелација со Законот за заштита на личните податоци, онаму каде што ќе забележиме, реагираме, а и со овие редовни инспекциски надзори овозможуваме да се обезбеди транспарентност и информираност за постојањето на свест за негување на правото на заштита на личните податоци. Првин да знаете дека пасворд на Facebook или на мејл не може никој да ви пробие, тоа можем да ви го гарантирам. Постојат неумешни корисници кои што во текот на своето користење на неумешен начин ги оставаат своите податоци. Развојот на информатичкото општество ни донесе многу погодности, меѓутоа за жал еве и многу можности за злоупотреба на сите податоци кои што ги поставуваме не само на социјалните мрежи, туку по форуми, блогови и слично. Така дефинитивно самиот факт дека определени лични податоци ги внесуваме во електронска форма, значи дека тие се многу поподлежни на злоупотреба отколку податоците во друга форма.